Патувања.мк ве води на тура низ Албанија, во која ќе ги посетиме градовите Валона и Драч. Како почетна точка на нашето патување ќе го земеме Охрид, кој од Валона е оддалечен 225 километри и има околу 3 часа и 35 минути возење. Во Албанија се вози по магистрален пат, а на автопат кон Валона се приклучува после Елбасан. Валона е крајбрежен град кој што се наоѓа во југозападна Албанија, буквално на границата помеѓу Јадранското и Јонското море. Со својата богата историја, прекрасни плажи и живописната култура, таа стана популарна туристичка дестинација во последниве години. Нашата екипа се смести во хотелот Регина Сити, кој што е лоциран во најатрактивниот дел на градот, на самото шеталиште Лунгомаре. По престојот во Регина Сити и искуството кое што го доживеа